На терените на планината Плачковица се одржа офроуд рили, на која учествуваа над 100 учесници моторџи од Кочани, Виница, Штипи од соседна Република Бугарија. Се возеше патеката од Виница преку Плачковица и врвот Туртел, Штип, Радовиш, Момин Преслап, село Лаки, Виничко. Минатата година за прв пат организиравме едно вакво офроуд рили. Оваа година формиравме, како што рековме лани, издружение на моторели возачи од Виница. Ова е, значи, втор пат го организираме. Оваа година е помасовно, има од повеќе градови, од Велес, од Штип, од Радовиш и секако нашите пријатели од Кочани кои лани најмногу ни дадоа поддршка и оваа година се тука со нас. Оваа година патеката е малку подолга, се вози околу 80 км и постоја повторно слегуваме на истото место каде што и лани приредивме свечен ручек за учесниците на оваа рели. Целта на релито е, значи, лани беше идејата по повод загинувањето на еден наш пријател, возач на мотор. Оваа година исто така е во негова чест, ова го одржуваме и веќе станува традиција. Еве, покрај другата соработка, ние имаме соработка и во делот на таквите манифестации кои што ги организираме двете општини. Редовни се гости тие кај нас, ние сме кај нив, односно сметаме дека тоа е една заедничка манифестација која што ја поддржуваат и нашите соседни општини како што се Штип, Велес и така натаму. Имаме еве гости од соседна Република Бугарија. Мене ме радува оваа година дека е многу помасовно, дека е прифатено тоа и дека традицијата ќе продолжи и понатаму. Ова година е втор пат, ќе имаме и трети, четврти и веројатно 54-ти пат. Ги поздравувам сите учесници во ова и им посакувам до година да биде уште помасовно. Казвам се Тодор Христов од Болгарија и сам състезател с АТВ и организатор на международни треки. Организатор сум на поголем број меѓународни трки. Низ Македонија годинава ќе помине меѓународната трка Балкански маратон и тоа на 9 септември со 50 учесници од цел свет. Инаку имам одлична соработка со клубовите од Виница и Кочан. Годинава релито на моторџиите низ Плачковица беше помасовно посетено во споредба со претходната година. Релито заврши со заедничка средба на учесниците кај рибниот ресторант близу